си имам некој свој стил во кој се чувствувам онака комотно, но кога излегувам на сцена, внимавам само на едно нешто, да имам високи чевли. Мислам, не да имам потпетици, туку да ми се високи над глушт, да ми се, да, сега сум со чизма. Да, тоа ми е она најважното што морам на себе да го имам. И како би го опишале на кратко вашиот моден стил или стилот на облекување? Спортско, повремено елегантно, кежуал, растеретено и со оглед на тоа што вака сум се облекувал уште од училишни денови, може и школски. Не сум од оние кои што прават некое портфолио со фотографии и такви работи. За мене портфолио се музиките и достигнувањата во музикава. Мислам, пред се ценам дека тоа ми е она поважниот дел од моето бавење со музика. Во однос на виноскопот, имате некое најомилено вино? Јас морам да кажам дека не сум пиваџија, значи пијам вина. Мислам, јас сум љубител на вината и сум настапал и на Пиво Фест, но некако овде се чувствувам на свој терен малку повеќе. Во зависност од времето, понекогаш малку повеќе ги сакам црните вина, но сепак Камник, Тиквеш и Бовин ми се фаворити. Што преферирате повеќе, сако или кожњак? Нели? Зависи од комбинација. Највише преферирам фармерки, старки, мајца, али, еве, имаме на ова, на пример, оваа јакна кожна ја купив у сред лето, у јули, у најтоплото, едвај чекав да облечам да залади. Да, она кошула, фармерки, мајца, тоа. Дали имаш некое најомилено или вино кое што ти е фаворит? Ма, ние во Македонија знам дека имаме добри вина, бидејќи стално шетам низ Балкан и низ Европа имаме. Да не ги набројам, нели, мислам, Тиквеш, Тобис, Ковин, Бовин, ги знаеме сите кои се, Камник, тие се сите добри вина. Имаме добри вина, но, еве да речеме, од врста на вина, бели вина сакам многу. Црвено или она црно вино ми е тешко, не пијам јас многу алкохолни вино, али бело вино да. Дали сметате дека е важен стилот на облекување кога се излегува на сцена? Па секако дека е важен сега. Нормално луѓето сакаат да видат нешто на сцена. Значи, нормално дека секој сака да биде по, како да кажам, виден. Виден, как стил мора некој да има, значи, сега зависи од музиката која свири и како ја свири сега. Не може народњак да биде во стил некој си рокерски или ова. Ние сме рокери, така да нашиот стил е таков, рокерски. Кога сте излегле на сцена, кои беа вашите чувства? Не може да се опишат. Мене ми е едноставно адреналин кога ќе излезам пред публика и ме носи публиката. Значи, ако има позитивна енергија од кај мене и од публиката, да, значи ве носи публиката и се си оди како што треба. Дали имате некое така поомилено вино кое што ви прави кејф? Па има прекрасни вина на овогодишниот Винескоп. Мене сум многу презадоволен сум од Камник, имаат многу убави вина и Бовин. Дали сметате дека е важен изгледот на стилот на сцената во неа и надвор од неа? Секако. Секако мора да имате изграден стил за да бидете различни. И зборувам и како карактер и како тоа што го работите, но и, нели, онака, она што ви прилега да го носите. Дали имате некој омилен бренд? Па имам, како не, имам повеќе. Имам повеќе. Босот го сакам. Версачето. Има многу, има многу. Сакам убава фармерка. 500 кецот е од времето, тоа е останат како бренд и го почитувам и сакам. Кое е вашето омилено вино? Моето омилено вино е, од белото е мускатот, во секој случај, а од црното да не навредам никого, пошто пеам на овој виноскоп, да не би навредел некого, ќе остане тајна. Иначе мускатот го сакам како онакво десертно вино, убаво.